Согласно уредбата објавена во Службен весник на 5 јуни 2020 година, сите активности на Универзитетската изборна комисија се ставени во мирување. Ова е соопштено на веб страната на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Тројца кандидати за ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професорите Вуица Живковиќ, Драги Димитриевски и Петар Атанасов, вчера ги поднесоа своите кандидатури, затоа што, како што соопштија, биле принудени бидејќи рокот истекуваше во 16 часот, а Универзитетската изборна комисија не го имаше стопирано конкурсот како што предвидува уредбата за примена на Законот за високо образование што владата ја допрецизираше во петокот. Уредбата предвидува дека на органите на универзитетите на кои мандатот им истекува за време на вонредната состојба, постапките за избор ќе започнат, односно продолжат, во рок од 30 дена од завршување на вонредната состојба. Еден од кандидатите за ректор, професор Петар Атанасов, за МИА изјави дека со оглед дека и покрај новата уредба, Универзитетската изборна комисија не ги имала стопирано активностите, тие тројцата вчера ги доставиле своите програми со кои конкурираат за ректор на Скопскиот универзитет.